Здраво на сите. Јас сум Ана Ангелеска. Учам во Основното општинско училиште „Климент Охридски“ и сум шесто одделение. Денеска ќе ви ја раскажам книгата „Огромниот крокодил“ од Роалд Дал. Главни ликови се огромниот крокодил, малите крокодили и другите животни од џунглата. Во оваа книга се зборува за еден голем крокодил кој сака да јаде деца, едно или две деца, можеби и повеќе. Тој тргнува во градот да си ја оствари својата желба да изеде едно дете. Кога оди по патот низ џунглата, му се фали на другите животни. И дали крокодилот ќе си ја оствари својата желба или другите животни ќе се посилни од него и ќе го победат? Прочитајте ја книгата и ќе дознаете што се случи.